По речиси два месеца пауза, Боки 13 денеска се појави во кривичен суд како прво обвинет во случајот Меѓународен сојуз за измама и перење пари. За разлика од предходните судења, овој пат Бојан Јовановски беше спроведено дома, бидејќи во домашен притвор. Судењето течеше тензично и со изнесување аргументи меѓу судејката и Боки 13, кој пак побара иземање на судејката, бидејќи, како што вели, била пристрасна и во судењето и во носењето пресуда. Иземање на судија е дозволено, јас го барам тоа. Оваа судијка не може да биде пристрасна во носењето пресуда. Во судска постапка сме, каде и самата вие не известивте дека на почетокот сте го барале вашето иземање од овој предмет, бидејќи веќе сте формирале мислење за претходниот случај рекет. Според Јовановски, судијката Софче Ефремова Гаврилова е под влијание на политиката. Упати и обвинување на нејзина адреса, но судијката го опомена и му го одзеде зборот. Штом се спомне дека ова е политички предмет, а вие сте политички инструирани, вие ме прекинувате. Гаврилова му рече на Боки барањето за незино иземање во писмена форма да го достави до председателот на кривичен суд Иван Джолев. Додека обвинителката Ивана Трајчевска ги изнесуваше материјалните докази, неколку пати се вмеша и Боки 13 и неговиот татко Миле Јовановски со образложение дека не ги разбираат доказите. Не знам колку пати треба да ви кажам дека не го разбирам ово што го презентирате, не ги разбирам доказите. Како да се бранам кога не разбирам ништо? Бојан Јовановски истакна дека иако имал политички притисок, сепак не подлегнал на заканите. Судијката Софче Гаврилова беше дел од судечкиот совет кој го осуди Боки 13 на 9 години затвор за случајот рекет, каде беше прогласен за виновен за изнудување на над милион евра од бизнисменот Орце Камчев. Во случајот Меѓународен сојуз, освен Боки, обвинете и неговиот татко Миле Јовановски, поранешната подпредседателка на СДСМ и пратеничка Фросина Ременски, и неговата соработничка Јасна Мандич и Христина Блажевска за кривичните дела измама и перење пари.